почитувани медиуми, почитувана јавност. Деновиве има бура од реакции на родители на деца со попреченост од истокот на Македонија, на кои што им е ускратено законски загарантираното право на лични асистенти. Според информациите кои што ги добивме од овие револтирани родители, на децата со попреченост од Штип, Кочани, Пробиштип и Свети Николе, од јануари годинава им е ускратено правото на лични асистенти поради немање на провајдер. Всушност, тоа значи дека договорот со кој што оваа услуга била обезбедена за минатата година, била со важност до 31 декември 2024 година, а за оваа година нов договор сѐ уште нема. Јавно прашуваме, зошто Министерството за социјална политика, демографија и млади и министерот Лимани веќе три месеци немаат потпишано договор за лични асистенти за децата со попреченост од Штип, Кочани, Пробиштип и Свети Николе? Како е можно од активни 66 провајдери надлежното министерство да не склучи договор со ниту еден од нив за да се обезбеди услугата за лични асистенти и за оваа година? Владата, иако ветуваше во повеќе наврати дека ќе го реши проблемот со личните асистенти, за жал, решение за овој проблем сѐ уште нема. Владата не само што не обезбеди лични асистенти за сите лица на кои што им се потребни, туку сега и оние лица со попреченост кои што имаа лични асистенти, сега повеќе ги немаат. Личните асистенти се нужно потребни за лицата со попреченост да можат беспрекорно да ги обавуваат своите секојдневни обврски. За жал, поради мизерните услови за работа, сѐ помалку лица имаат интерес да работат како лични асистенти. Личните асистенти се ангажираат со договор на дело и за надоместок од само 17.000 денари, кој што е крајно понижувачки, меѓутоа ниту тој владата не им го исплаќа редовно, што беше причина личните асистенти пред само неколку месеци да излезат на протест и да ги бараат своите заостанати надоместоци. Бидејќи ваквото несовесно и нетранспарентно работење на надлежното министерство предизвикува штета на и онака кревкото психофизичко здравје на децата со попреченост и на нивните родители, апелираме владата, предводена од ДПМНЕ, Вреди и Знам, во најкус можен рок да потпише договор за обезбедување на услугата лични асистенти за лицата и децата со попреченост од Штип, Кочани, Пробиштип и Свети Николе, да го реши статусот на личните асистенти и на секое лице со попреченост на кое што му е потребен личен асистент, истиот да му го обезбеди.